Зелени општини за здрав живот. Толеранција, разум и соработка. Зелена економија и зелени работни места. Социјална правда и еднакви можности за сите, жени и мажи. Избери зелено, диши слободно. Избери Демократска обнова на Македонија. Со ДОМ сите победуваме. Големите политички партии и коалиции ненаменски ги трошат парите во изборната кампања, констатираа денеска од Партијата за демократска обнова на Македонија. Тие упатија повик до нив да се откажат од сопствена промоција на само 3 до 4 часа во денот и тие средства да се искористат за доброто на сите. Сакаме да упатиме повик да се прескокнат барем 3 или 4 часа од помпезните и реклами или да се откаже еден автобус за превоз на членството за митинг од еден во друг град, или да се намали обемот на поставената бина за одржан митинг, или да се прескокне печатењето на стотина маици или запалки, а финансиите предлагаме да се употребат за изградба на рампа за пристапност на лицата со посебни потреби пред поштата во Велес или пред општината во Велес, или да се инвестира во изградба на едукативен центар на децата од рамнина. Од ДОМ велат дека сѐ повидлив станува јазот помеѓу богатите и сиромашните граѓани на Велес. Затоа, ако ја добијат поддршката на локалните избори, ќе се залагаат за донесување на акциски план за намалување на сиромаштијата. Во Велес е потребно воспоставување механизми за подобрување на статусот на најранливите категории граѓани и запазување на принципот на еднакви можности и недискриминација. Членовите на ДОМ упатија повик за подобро користење на човечките и материјалните ресурси, со што ќе се подобрат и условите за живот.